Гостиварката Слаѓана Брезовска вчера вечер ја промовираше својата втора стихозбирка под наслов „Бесмртно“. Љубителите на пишаниот збор имаа можност да слушнат стихови од последниот циклус на творечкиот опус на поетесата, како и кратки осврти за нејзиното пишување. Авторката со публиката на промоцијата ги сподели своите емоции и возбуда. Толку многу искрени желби за се нај, нај. И дополнително ме остава без зборови. Значи, буквално можам да напишам песна, две, пет, 10 за сето ова што се случува вечер, но вечерва, да, сите вие присутни ме оставивте без зборови. Стихозбирката е издадена од Клубот на писатели „Коста Солев Рацин“ од Велес како добитник на трета награда на конкурсот за поетска збирка „Велешки книжевни средби“. На промоцијата свое обраќање имаше Десанка Николова од Велешкиот клуб на писатели, како и Габриела Петровска, професорка по македонски јазик и литература. Значи, ова е безвремена стихозбирка, стихозбирка напишана со многу емоции, обоена со топол лиризам, стихозбирка која што ќе ве маѓепса, ќе ве обземе и ќе ве освои. На сите ви препорачувам да ја прочитате и да знаете зошто ја наградивме оваа стихозбирка. Слаѓана има моќ да се разголи дури до распаѓање, до разобличување, до најситните атоми. И од тие атоми блика љубов. Некогаш тага, меѓутоа најчесто љубов. Значи, и посакувам многу вакви книги, и посакувам многу успеси, и посакувам тоа што ја храни со таква енергија да продолжи да се храни од тоа и да продолжи да не изненадува со вакви настани. Во книгата се опфатени 50-ина песни, низ кои како главен мотив провејуваат животот и љубовта. Рецензентот на збирката, Ефтим Клетников, стиховите на Брезовска ги опишува како лирски сок на интимистичка и интроспективна поезија, емотивна и импулсивна лирика на една екстатична душа. Сјајна ми е мислата што гори во душава. Сладок ти е зборов што се лепи на устава. Страшно ми е привлечна вистината. Да ја намирисам искреноста што ветрот ја завеел. Да ја родам мислата во обојна арома на неверата. Да бидам бегалец во прегор со железни помнења. Прпор во душата за слатки кормења. Да ја урнам тагата, планина на тежната. За едно време. Непресушни воздишки ми крие душава. За едно време кое допрва доаѓа. Многу му се радувам. Во крвта среќата срамежливо ја сокривам. И секој следен ден во нежност трепнувам. Првата збирка поезија на Слаѓана Брезовска со наслов „Своина“ беше издадена во 2014 година.